Уште еднаш добро вечер, почитувани гости, добро ни дојдовте на ова наша и ваша веселба по повод стапувањето на брак на Сенат и Сендита Исмајловски. Во име на газдите и газдарицата и бабата Есма и младите ви посакуваме добра вечер и пријатно расположение. И вие во ваши кујки вака да се изчекате. А сега газдата Ислам сака да каже неколку зборови, да ве поздрави сите тука вас и неговата Сенета фамилија. Благодарам. Добро вечер, драги гости. Мило ми е што заедно прославуваме овде заедно сите. Ова е радост сите да си дочекате во ваши куќи. Како прво, сакам да го поздравам брат ми Јонус со неговата фамилија. Исто сестра ми ја поздравувам внуките. Исто ги поздравувам сватовите многу во Охрид, Сеидо и Исмета и нивните деца. Го поздравувам ениште ми Осман и Надо и нивната фамилија. И цела моја фамилија што е во од татко ми, од мајка ми, сите ги поздравувам. А и посебно сакам да поздравам мојот другар Айредин Грбето од Америка и неговата цела фамилија и семија. И благодарам многу за поклоно. Хвала многу другар за поклоно. Друго, и поздравувам моите Шурој, Садри, Сејдо, нивните фамилии, стрикотора ми, сите, цела фамилија, исто и во Германија, тетките, детините, хвала ви за поклоно, тетине. Поздрав до сите, ако го оставив некој, поздрав до сите пријатели и другари што се. Во другар ми Америка, Айреди, хвала ви многу, ако пропушив некој, се извинувам. До сите! Исто се извинувам, ги поздравувам сватоите Илми и Леман и нивните деца, ги поздравувам и во Германија Чупето Панчо што е таму. И сите, хвала ви многу, све на ја убаво. Поздрав за сите! Благодарам. Значи, сега поблиската фамилија ќе ги дарува зетот и невестата. Ако сакате, повелете пред главната маса. Ајде. Одиме со ред. Значи, имаме поклон од бабата Есма. Значи, сака да ги дарува зетот и невестата. Значи, има едно златно ланче и една петолирка. И од други внучине да се изчекаш вака тата. Исто така за зетот Сенат. Зати еден часовник, рачен часовник, и за други внучине да си дочекаш. Одиме понатаму. Значи, од таткото Ислам за невестата му подарува еден златен чостек. И од другите внучине вака да си чекаш, тетин, све најубо. Исто така за синот, односно зетот Сенат, таткото како свадбен подарок му подарува една белегзија. И едно златно ланче. Завртивам.
значи ова е од таткото од Ислам за синот Сенат. Одиме понатаму, значи од мајката Сабрија, како свадбен подарок за невестата му подарува една златна белегзија и за други внучиња, вака да се исчекате, иншалла. Добро. Значи една златна белегзија од мајката Сабрија за невестата. Одиме и понатаму. Значи исто така за синот Сенат како свадбен подарок му подарува еден прстен, значи силва прстен, и за други вака да се исчекате. Добро. Одиме, значи, има уштала. Значи, исто така има поклон од тетинот Беджет и од тетката Рамиза. Еден златен прстен, едно ланче и една златна белегзија. И тие во нивни куќи да се исчекаат. Исто така, од братуче до Джани, еден златен прстен и во нивни куќи вака да се дочекаат. Добро, одиме понатаму, братот Денис, исто така со снаата Азбије. Како свадбен подарок на невестата Сендита му подаруваат едно златно ланче и вие од чупината да си дочекате. И една златна белегзија. И еден сат. Rolex. Браво, Беденис. Алол, братије. Добро. И исто така и 1000 долари. Денис, и ти да си дочекаш од чупината. Значи, одиме од братучето од Гюнер со својата сопруга Нурка. Како свадбен подарок му подарува едно рало, значи, златни ушници. Да си дочекаш и ти во ваши куќи, Гюнер, all the best, thank you. Обетки. Добро, значи исто така имаме поклон од Перт, од Ерсан со фамилијата, испрајка 150 долари. Исто така од Аднан, имаше плик така од Перт. Аднан, Бевки и Абас, значи и вие да си дочекате во ваши куќи. Хвала на поклонот.
Dobro, znači evo od gazdat Islam, od gazdarit Sabrija, pozdrav za site vo Perth, znači cela naša familija što se nađa vo Perth, vi blagodarime na poklonot i sve na ljubavo. Što se raboti? Ok, znači kako što je red od CKD, taka i vova svadba, kako što je adetot, znači nema da se odi pomasite, znači zetoti nevestata će zaigrati jednoro, znači koji saka neka poveli tuka, neka gi sajdi sad zetot i nevestata. Blagodaro. Ajde muzika, jedno ramno, Orhan, ajde Muharem. We'll be right back.
фала многу на честа што ја направивте и вие овашите куќи да се дочекате. Значи, оди ми брат на гусо нашата програма. Сега на ред, господинот Аднан Мамутов со сопругата Афликан. Ајде, бари! Обрво ти греши на вас, а бъде ми солокира. Oh!